слушнавме и нешто околу нутритивната вредност на портокалот, а во продолжение одиме со нашата денешна гостинка. Посебно чест ми е да ви соопштам дека ова прво утринско кафе ќе го испијам во друштво на една млада надежна каратистка која доаѓа од карате клубот Македонка од Штип, а го освои бронзениот медал во сениорска конкуренција на Европското карате првенство, кој изминатиот викенд од 4 до 7 мај се одржа во Република Турција. Ќе ја кажам добро утро на Јована Георгиева. Добро утро. Добро утро и на вас. Добре дојде во студиото на рано наутро. Благодарам за поканата. Јас ти благодарам за одвоеното време ова утро да бидеш наша гостинка и покрај сите овие обврски кои верувам дека ги имаш во овој период. Како се чувствуваш ова утро? Се чувствувам прекрасно и навистина задоволно и од себе и од начинот на кој се одвиваа работите во последниот период. Така. Како што кажав, поводот за ова утринско гостување е токму твојата титула која што успеа да ја освоиш во Турција. Еве нешто повеќе околу тоа каде се одржа првенството, колку земји учеснички имаше, затоа што станува збор за европско првенство. Се работи за европско сениорско првенство. Така. Значи, надпреварувачи над 18 години кои се занимаваат со карате спортот. Се одржа во Турција, во Кожаели. Како и секое европско првенство, земји учеснички има околу 40, со тоа што тука се и како земјите од Балканот, така и Франција. Така. И останатите великани во каратето. Првенството се одржа од 4 до 7 мај, со тоа што засебно секој ден се одвива различни борби, например во четвртокот елиминацији, потоа борбите за медал, па екипните надпреварувања. И целосно земено, Европското првенство беше навистина вредно искуство и навистина добро искуство. Така, јас ти честитам за наградата која што успеа да ја освоиш. Еве нешто по-конкретно околу тоа. Освоив бронзен медал. Не знам што повеќе би кажало околу тоа, освен дека сум навистина среќна и дека медалот беше резултат на долготрајна работа и долготрајно вложување и квалитетни припреми кои се одвиваа во последниот период. Така, колку време ти беше потребно, еве, така, од прилика? Секако дека тоа е потребна работа. Тоа е постојана работа која никогаш не престанува, меѓутоа припремите за Европското првенство траја отприлика еден месец, со тоа што последните 20 на дена навистина се спремавме, работевме заедно репрезентативно, работевме припреми во Босна, работевме припреми овде во Штип, работевме припреми во Дојран со репрезентација. И навистина кога се работи со толку квалитетни луѓе, со луѓе кои навистина знаат и умеат да те научат нешто ново во карате спортот, можеш да напредуваш. Така, дали ова е твое прво учество на европско првенство? Да, прво учество на европско сениорско првенство, меѓутоа сум учествувала на европски првенства во јуниорска, во кадетска и јуниорска конкуренција. А меѓутоа за сениорско, да, прво. Така, колку категории постојат на Европското првенство? Постојат посебно машки, посебно женски категории. Од женските категории има 5 до 50 килограми, до 55 килограми, до 61, 68 и над 68 така, килограми. Така, во која категорија си ти? Јас настапувам до 55. Така, еве... Вака, што значи за тебе едно учество на Европско првенство? Какво значење има во однос на твојата кариера? Едно учество на Европско првенство пред се значи искуство. Мислам, так. И то вредно искуство. Затоа што самиот настап на Европско првенство бара психичка, бара физичка спремност. Ти вложуваш и тоа е твој напредок. Освен тоа, Европското првенство за мене значи многу повеќе од тоа, со медалот што го добив, затоа што навистина добиваш заслуга за се што си направил претходниот период. Учествувањето на вакви првенства е навистина добро затоа што запознаваш луѓе, се подобруваш себе си максимално колку што можеш. Така, пред се стекнуваш едно огромно искуство кое секако
значи многу за твојата понатамошна кариера. Колку учесници така. Од Македонија имаше на првенството? Учесници има во секоја категорија по еден, така. Кој што се изборува пласман за категоријата. Тоа значи пет девојки и мислам дека беа пет машки категории, така. Соодветно. И плюс во однос на килограми. Да, во однос така. На килограми и плюс репрезентативците кои се надпреваруваат во тим. Така. Со тоа што заокружено околу 15 на луѓе максимално. Така. Ева заокружено вака со Европското првенство, кој е шампионот кој што ја доби титулата првак на Европското првенство? Во моја категорија? Да. Во моја категорија прва беше Јакан Туба од Турција. Така. Одлична надпреварувачка. Заслужено си освои финале. Меѓутоа имаше и многу други добри кои што успеаа да се пласираат така. Помеѓу првите четири. А во однос на земјите? Во однос на земјите, ако не се лажам, и Турција е со најголем број на медали. Така. Имаат и квалитетни надпреварувачи, меѓутоа бевме и на нивен домашен терен. Така. Што значи дека беа фаворити, така. Има самодоверба, а и навистина се фаворити кога се зборува за карате и европско карате. Така. Еве, јас би сакала овде да го сумираме она за Европското првенство и да се навратиме малку на твоите почетоци. Од кога всушност започна да се занимаваш со овој спорт? Тренирам од многу одамна, меѓутоа почнав рекреативно, како дете, уште на 5-6 години. Продолжив да тренирам, едноставно ми беше интересно и кога се навикнуваш на тренирање и кога телото познава тренинг, понатаму е многу потешко без физичка активност. Продолжив да тренирам и во средно училиште, продолжувам и сега. Сега веќе си студентка. Сега студент, да. Така. А тренирањето е едноставно тука постојано. Така, откаде ти е желбата за овој спорт? Дали може би некој во твоето семејство те поттикнал на тоа или едноставно така, кај тебе се роди желба за карате? Желбата ми се роди постепено, да речеме, од кога почнав да тренирам. Меѓутоа, татко ми ме насочил на токму на овој спорт, иако никој нема тренирано. Така, дали досега имаш земено учество и на други државни и меѓународни надпревари? Се надпреваруваме редовно на секое државно првенство, секоја година. Така. Затоа што државното првенство е услов, односно квалификација, да продолжиш да се надпреваруваш интернационално. Освен на државно, настапуваме и на балкански, настапуваме на европски, на светски првенства, доколку се избори норма. Меѓутоа, тоа бара уште поголем ангажман. Така, колку изнесува еве во време трајање вака тренинг во текот на неделата? Зависно за каков тренинг се работи, меѓутоа од прилика час и половина секој ден. Секој ден? Па да. Добро, тоа е кога се подготвувате за надпревар? Да, кога се подготвуваме, често правиме и два тренинга, со тоа, так. Например, едниот за кондиција, другиот техничко-тактичко подготвување. Се во зависност од тоа каков период имаме, зашто се спремаме и слично. Така, колку вкупно каратисти има во еден клуб вака во Македонија? Во просек, кажам. Зависно... Дали е заинтересираноста голема за овој спорт, тоа ми е зборот? Мислам дека заинтересираноста расте сега, затоа што станува олимписки спорт, а и гледам дека многу од помалите дечиња се одлучуваат да почнат да тренираат и навистина тренираат, затоа што тренираат квалитетно и мислам дека каратето оди само напред. Така, јас би рекла дека уште во предучилишна возраст се запишуваат започнуваат на карате, да. Така. Така, еве да се навратиме на надпреварите, дали имаш освоено некои награди од овие државни и меѓународни надпревари? Па да. Со тоа што споменеме некој од нив. Не знам, во последните неколку години се пласирам на државно првенство секогаш, значи сум од прво до трето место. Така, лично. Освоив бронзен медал на последното балканско сениорско првенство. Тоа всушност беше мој пат до Европското првенство. Така. Затоа што на државното првенство бев трета,
А со бронзениот медал од Балканското успеав да бидам прва во категоријата, па да одам на Европско првенство. Тоа е од освоените медали, се надевам на повеќе. На многу повеќе, така. Да. Еве, ова е еден одскок во твојата кариера, јас би рекла што понатаму верувам дека ќе ти донесе уште многу успеси. Дали во моментот се подготвува некое надпреварување? За неколку дена, мислам дека десетина, не очекува државно првенство, меѓутоа јуниорско, не сениорско, ќе настапам до 21 година во истава категорија. Со тоа што тоа државно првенство и надпреварите, после тоа ќе бидат повторни квалификации, меѓутоа за светско првенство, јуниорско, кое ќе се одржи во ноември, па се надевам на добар резултат. Така, јас верувам во тоа, верувам дека се подготвуваш. Мене ме интересира како изгледаат категориите во однос на години. Во однос на години, најпрво се помлади кадети и тоа се деца до 14 години. Така. После 14 до 16 се кадети, од 16 до 18 се јуниори и од 18 години веќе започнува сениорска конкуренција. Меѓутоа, оние учесници на возраст од 18 до 21 исто така имаат право да настапуваат и како постари јуниори до 21 година. Так. Како што настапувам јас и многу други надпреварувачи кои што навршиле 18 години. Така, а која е горната граница? Дали постои горна граница? Не постои горна граница, секој се занимава со карате, додека тоа го сака и додека телото издржува спремање за надпреварување. Так, Јована, јас ти благодарам многу за одвоеното време што ово утро си наша гостинка. Ви благодарам и јас. Ти посакувам уште бројни успеси кои верувам дека ќе успееш да ги постигнеш и повторно да се видиме и да поразговараме за уште некој голем успех како што е овој. Се надевам. Благодарам. Ти благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, ова беше мојата денешна гостинка Јована Георгиева, која успеа да го освои бронзениот медал во сениорска конкуренција на Европското карате првенство, кое минатата седмица се одржа во Турција. И посакуваме уште многу успеси, а веруваме дека ќе успее да го направи тоа. Многу надпревари, многу одиграни надпревари на кои што ги донесат успех во нејзината кариера. Овде се одјавуваме од разговорот и одиме со останатите рубрики.